Конкретно овој проект е баш за да ги надминиме тие бариери, но досега не се појавија никакви бариери, туку напротив, ние доста се дружиме и комуницираме, постојано сме во контакт и голем дел од овој настан го организиравме комуницирајќи меѓусебно од минатиот пат кога бевме заедно до сега. Една порака дека сите да градат мостови колку што можат повеќе. Бидејќи пријателството е нешто што е непроценливо, непроценливо богатство. Прилеп како една чисто етничка средина, значи ние многу големи познавања за другите етникуми немавме. Меѓутоа со овој проект многу се запознавме со другите националности, со нивната традиција, вера, култура, со нивните знаења, размислувања и можности. И овој проект доста добро влијае, значи, на самите ученици, меѓутоа не само на учениците, туку и на нас, возрасните, за еден соживот и за еден добар, убав живот. Целта на проектот е да се организираат заеднички активности од училишта кои што се од сите краишта на Републиката. Секако со тоа помагаме да се изградат мостови на другарства и на заеднички активности. Значи, во проектот аплицираат училишта кои што имаат настава на различни наставни јазици, или пак доколку имаат само на еден наставен јазик, тогаш се со партнерско училиште кои што имаат настава на друг наставен јазик. И понатаму ќе продолжиме со реализација на вакви проекти, кои што проекти ќе овозможат не само дружење меѓу нив, туку стекнување другарчина, запознавање со традицијата и културата на двата градови, на двете националности. Тоа е добро за развојот на соживотот на територијата на Република Македонија.